Тоа ме зачуди на вистина. После толку години воопшто нема таква некоја, еве, не можам да ја наречам реклама, меѓутоа пишани податоци. Не сум јас човек по медиумите, како да кажам, имав еден Facebook, го отворив, ми здосади и го затворив. Значи, тоа е тоа. Не знам, не ме импонира тоа. Лаптоп исто кој ќе стане пред мене, викам, што е ова се, што треба правам јас ова? Дај ми ја хармониката. Точно, па, на вистина, не сум таков тип едноставно, и, ама сепак ми е убаво вака. Вака сакам да го живеам животот и готово. Одлично, на вистина. Но, на некој начин, реклама за тебе, за твоето име и призиме се овие деца, се твоите ученици, кои што еве во студиото на Јазака Македонија, ова утро го покажуваат на дело она што го учаат од тебе. Продолжуваме со кој? Ајде, Горијан, нека ни се представи со едно традиционално македонско ора. Опа, иха. Погоди, Горијан. Ке ги слушнеш твоите ученици, како го отсвируваат она која што сте го учеле, сте го вежбале? Па, ми причинува задоволство, особено, јас точно знам сега ова е нивни прв настап, и нормално ке има и секој настап во живо, и има негде грешки, значи се работи за голема прецизност. Хармониката не е инструмент каде што ти ќе можеш да забошотиш нешто, значи мора да го отсвириш така како што е, прецизно, убаво да дадеш интерпретација, едноставно да ја донесеш музичката смисла во како што треба. А затоа се погледнавте веднаш. Се да, да. Ученикот со учителот. Ние се разбираме со погледи веќе. Така е. Милан, што е на, со што започнувате првично во однос на отсвирување? На први акорди, на први ноти, на први ора? Па, тоа оди, значи, субцесивно. Прво се покажуваат скалите, скаличната техника. Се почнува од скалата цедур, која што верувам дека сите ја знаат. Значи, тие се основни тонови, кои што цедур скалата е почетно нешто. Па потоа ги взимаме по квинтното тркало и другите скали, дурски, молски, па трилерчиња почнуваме, така да сепак јас практикувам да ги учам децата народна музика, која што е, нели, наше обележие.
Немам, едноставно класика не знам да им покажам. Јас не свирам нешто, ама не е тоа тоа. Значи, мој предизвик е народната музика и со неа се бавам цел живот и сакам тоа да им го принесам на овие деца и идни генерации. Што е оно што најмногу сакаат да го свират на часовите? Има ли некоја омилена оро, омилена песна која што сакаат? Сакате барем, ете, еднаш во неделата да си ја отсвирите. Јас одам по некоја своја програма зацртана, има одстапки секако, меѓутоа имам една програма која што, значи, почнуваме од полесни ора. Сепак, ората ни се, за секој хармоникар се предизвик, затоа што во ората има повеќе техника, повеќе, значи, орнаментика, може да се внесат некој музички израз да даде детето. Секојаш ората се за хармониката поценети, попочитувани. Не дека и песни не работиме, меѓутоа во ората има нешто затоа што тие се направени од нашите предци инструменталисти. Значи, не може еден ученик да не го помине Кочо Петровски, Милан Завков. Значи, тоа е азбуката во хармониката. И има редослед тука. Јас оценувам детето до каде е, што е, и му давам материјал. Тоа е тоа. Ако еден час со професорот, изучување на нешто што го имате зацртано како програма, колку часови е потребно и препорачливо за овие ученици деца да си вежбаат дома? Затоа што го имам сретното не оној податок, меѓутоа се кажало дека ако се започнува со хармониката и ако се свири хармоника, тогаш заборавете на излегувањето надвор. Знам дека ќе докажат дека и ќе ни кажат дека не е така, но колку часа по оној час со вас треба да си вежбаат во денот и е препорачливо? Најубаво е кога ќе паеви и они сами можат да се произнесат. Значи, најубаво е после самиот час, додека е уште свежо, значи, сеќавањето на тоа што сме го работеле, најубаво е да си го повторат одма тоа. Зошто да не излезат, зошто овдека има и заљубени деца. Така да, сето тоа е, значи, живот, едноставно. Меѓутоа, најубаво додека е тазе, сам уште истиот ден да се помине тоа, па кога ќе се видиме после неколку дена, значи еднаш, два пати, неделно, е убаво да и така и правиме. Спомена и ти, ова е нивни прв официјален настап пред јавноста, но што е со настапите во странство? Што е со настапите на некои концертни, фестивалски изданија или пак на некои надпреварување? Што тие се плюс за овие ученици кои што го изучуваат инструментот хармоника? Па, јас до сега, например, не сум добил покана, да речеме, за фестивалот Соко Бања во Србија, што е. Значи, испратив Мишел Трајковски, го испратив на тој фестивал. Тоа е со надпреварувачки карактер. Но, не можам да кажам дека има некоја соработка со надпреварување во странство. А колку е тоа потребно? Па, убаво е меѓународна размена во секој случај. Значи, се запознаваат, се дружат со разни стилови, се тука во прашање, значи, на музика. Тоа треба, значи, пак ќе кажам, сепак може би е до мене тоа. Јас не сум тип кој што ќе се отворам према светот и ќе правам, не знам, може би сум конзервативен, така сум патриархално воспитан, што да правам, ама сакам да ги научам да свирам. Да, основата им ја давате на овие ученици понатаму, како врвни мајстори и виртуози сами, така се представуваат, надпреваруваат, ке го прошетаат светот и ке покажат од она што научиле, што го усовршиле и понатаму. Која е возраста која што е препорачлива за едно дете да започне да го изучува овој инструмент? Затоа што спомена и ти, тежината е она што би рекла може ги одвлекува повеќето од започнување со изучување на хармоника. Најдобра возраст за почеток на свирење на хармоника е 8 годишна возраст. Тоа е така некако во теоријата направено, затоа што сепак нели формирањето на држењето на телото, таа физичкиот раст кај децата, може би, ако се оди со
порана возраст да, да пројави некои аномалии, да, да го искриви детето, затоа што вистински нема лесна хармоника. Малите хармоничења се полесни, меѓутоа тие многу за брзо време ги израснуваат и веќе секоја наредна хармоника што ќе биде се е потешка и потешка. И така да 8 годишната возраст е најоптимална за почеток. Со што завршуваме? Да завршиме со Јован. Значи ќе го придружува и Стефан во терци. Тоа е едно мое инструментално оро, Душаново се вика. Јас си го сакам за тоа што е така игриво и повелете. Ќе го слушнеме, повелете. Да. Можам да го споменам тоа, да го произнесам тоа, но знам дека и нашите гледачи го имаат како впечаток. Ја слушна таа градација од најмалите кон повозрастните, од почетокот кон веќе созревањето и создавањето на искуство. И би сакала за самиот крај да споделиш со нас и со сите оние родители кои што ке сакаат да го запишат своето дете да го изучува овој инструмент, што е она што најважно првично треба да го знаат. Ја споменавме возраста, ја споменавме тежината на овој инструмент, но како да бидат сигурни? Што се вели, не е само инструмент кој што во иднина ќе им носи одредена заработувачка. Да, значи пристапот, јас сум отворен за комуникација, само го давам телефонскиот број, ми се јавуваат луѓето, се договараме, да го видам прво детето, така, да се запознаеме и веднаш почнуваме со часови, нема филозофија тука. Меѓутоа, родителите треба да имаат сериозен пристап кон оваа работа. Дека ова не е играчка што ќе му ја купи, пак ја скрши детето и, значи, сепак се работи за една, како рековте, градација, каде што се изградуваат, значи, во вистински хармоникаши. Тоа значи дека утре ќе треба да им купат хармоника која што кошта, значи, сумата колку една кола да се купи. Така да, е сега дете, ако ти побара работа која што јас истото им го направив на моите родители, моите не се спадна, затоа што ова е скапа работа, значи не е, ако зборуваме за финанси. И со тоа, значи, сериозен пристап, дека родителот, детето ќе му стане хармоникаш, без разлика утре дали ќе се бави со таа работа, дали ќе му биде професионална или ќе му биде хоби, значи како и да е, ова е сериозна работа, хармониката како инструмент, меѓутоа, пак ќе кажам, јас ја сакам, за мене е најубавиот инструмент. Никогаш не би ја замениле и или пак во досегашната кариера изминати години сте помислиле некогаш да се насочите и сконцентрирате кон друг инструмент? Не, за мене останува една единствена хармоника. Одлично, Милан, ви благодарам на сите вас што утринава
бевте дел од Јасака Македонија, го исполнивте нашето студио пред се со убав звук од хармониката, од свирени ура и песни од твоите ученици и Милан. Во иднина ќе се видиме и со останатите. Знам, ќе поразговараме повторно и повторно ќе го разобавиме утрото на нашите гледачи. Ви благодарам, ви благодариме сите на вас, на поканата. Имајте убав ден. Секогаш сме тука за убава музика, кога ќе ви затреба, доваѓаме. Секогаш со повод и со причина за убавите работи, ние сме секогаш од